доколку починатиот не оставил тестамент, наследувањето се спроведува согласно правилата од Законот за наследување. Починатиот родител го наследуваат неговите деца и живиот сопружник и сите тие наследуваат еднакви делови. Предлогот за поведување на оставинска постапка може да се поднесе во било кое време, односно ова право не застарува. Во оставинската маса покрај посебниот имот на починатиот родител, односно сите подароци или наследство кои тој ги добил и слично, влегува и, имотот кој е стекнат за време на брака, кој согласно Законот за собственост и други стварни права се смета за заеднички имот на сопружниците. Во текот на оставинската постапка, живиот сопружник може да бара неговиот дел од заедничкиот имот да биде издвоен, со цел во оставинската маса да влегува само делот од заедничкиот имот на починатиот кој понатаму тој се распределува на наследниците. Според Законот за вонпарнична постапка, по правосилноста на наследното решение, доколку се пронеде нов имот, тој се распределува со ново решение во основа на претходно донесеното решение, а доколку се појави нов лице кое претходно не било вклучено во оставинската постапка, меѓутоа како наследник полага право на оставината, тогаш оставинскиот суд ќе го упати на поведување на парничен спор.